По мирниот ден во однос на водената стихија што ја предизвика Брегалница, денеска максимално го искористија градоначалникот Костадин Личков и пратеникот Иван Иванов, вклучувајќи се во активностите за достава на пакети вода за жителите на Уларци и на другите населени места, кои беа зафатени од поплавите и во кои водата од природните извори, пумпи и бунари е неисправна. Водостојот полека опаѓа, меѓутоа водата сѐ уште е неупотреблива за пиење и еве да искористам оваа прилика, значи да апелирам до сите граѓани да ги слушаат препораките од центрите за јавно здравје и да користат флаширана вода или вода од цистерни кои што еве сега ќе и за некое време ќе пристигнат во сите населени места каде што нема вода за пиење. Почнуваме од овде, па ќе ги посетиме сите населени места кои што беа зафатени од поплавите, значи ќе бидат посетени и Чифлик, и Кучичино, во Облешево бевме, значи сите населени места кои што беа посериозно зафатени од поплавите ќе бидат посетени. Јас сум веќе овде неколку дена, значи на лице место со градоначалникот заедно, ја следиме ситуацијата, се координираат сите акции, значи се прави сѐ за да штетата која што е предизвикана од поплавите биде сведена на најмала можна мерка. Градоначалникот Личков е задоволен од одзивот на донаторите кои во овие вонредни состојби понудија помош за жителите кои останаа без вода за пиење и ветува дека сите загрозени ќе добијат пакети според оптималните потреби. Барањето на луѓето моментално, како што гледате на самиот терен, е водата за пиење. Водата за пиење веќе со центрите за јавно здравје веќе направена анализа дека е неупотреблива. Овде сме во населено место Уларци, веќе ја делиме водата што ја имаме. Во секој момент треба да пристигне цистерна од Свети Николе, значи голема благодарност и до градоначалникот од Свети Николе што ни го овозможи ова. Имаме доста спонзори што даваат вода за пиење. Тука би сакал да изразам еден апел и голема благодарност до нив. Во текот на денешниот ден, значи, ќе ги посетиме сите населени места. Веќе бевме на теренот да видиме го течението на река Брегалница кај населено место Теранци, значи намален е водотекот. Потоа сме да го видиме и патот што го правиме, значи поврзување од село Видовиште кон село Теранци, веќе има машини испратено од државни патишта и веќе работат на тој терен. И има медицински екипи во сите населени места, значи доктори ќе ги посетуваат сите населени места. Значи, тоа се одсечените места Теранци, Кучичино и Борилчево и вклучително и овие населени места ќе бидат посетени од докторите. Тоа е сега за сега, се надевам дека нема да имаме нови врнежи дожд или поголеми теченија на река Брегалница и понатаму ќе бидеме во тек, машините работат на сите терени, си ја следиме состојбата, се надевам дека ќе биде како што треба. На Уларчани водата е најпотребна и веруваа дека локалната и централната власт нема да ги остават сами да се снаоѓаат. Има чешме, ние пиеме, знаеме што пиеме. Ние пиеме вода. Оваа помош. А не знаеме ние што пиеме. Така. Оваа помош е добра сѐ додека донесат, ако донесат. Во население треба се најпрв да се реши прашањето. Прво, по мое, канализацијата, второ е водата, али најбитно за здравјето е и водата. Инаку будно се следат состојбите во сите населени места со цел да се дејствува адекватно на ситуацијата од аспект на спречување на евентуална појава на.